Доколку има предвремени парламентарни избори, неопходно е да има и антикорупцијска комисија која ќе го контролира изборниот процес, барат од платформата на граѓански организации за борба против корупција. Ако не се стаса да се формира по новиот закон, кој се уште е во фаза на јавна расправа, невладините бараат да се избере антикорупцијска според актуелниот закон. Поради недостиг на време, при евентуално распишување на предвремени парламентарни избори, платформата им предлага на владата, на собранието и на политичките партии да формираат антикорупцијска комисија додека траат најавените избори. Кога нема собрание за да го усвои овој закон, тогаш сметаме дека според стариот закон да се изберат нови членови на антикорупцијска комисија, бидејќи знаеме колку е важно да има кој да ги контролира изборите, нивното финансирањето на политичките партии и така натаму. Министерката за правда Рената Дисковска не сакаше да коментира која опција е поверојатна, дали ќе има уставни измени или пак ќе се распушти собранието. Доколку се оди на предвремени избори, Дисковска смета дека треба да се направи напор за да се формира антикорупцијска комисија, но вели, тоа е процес во надлежност на собранието. Јас досега слушнав голем број коментари и укажување од невладиниот сектор за законот за спречување на корупција, но морам да кажам дека не добивме, со чесни исклучоци да неколку партии, не добивме укажувања од релевантни партии во парламентот околу законот за спречување на корупција. Доколку за нив оваа верзија со оние подобрувања кои што ќе ги направиме деновиве како резултат на овие јавни расправи е задоволителна, значи ние сме спремни да го пуштиме веднаш во собранието. Измените на законот за спречување на корупција кои се подготвуваат се фокусирани кон воспоставување на ново професионално тело за борба против корупција, кое ќе биде независно, ефикасно и ќе иницира постапки, а членовите ќе бидат компетентни и со интегритет без партиски влијанија. Граѓанските асоциации кои учествуваат во јавната расправа им порачаа на политичките партии дека за нив е неприфатливо членовите на Државната комисија за спречување на корупција да бидат предмет на меѓупартиски преговори. Како клучна промена и министерката и невладините го потенцираат тоа што услов за едните членови е да не биле на политичка функција последните 10 години, ниту да биле партиски донатори. Интервјуто и изборот на членовите во собранието треба да се врши јавно.